Никола Тесла е една енигма во светот, он е нешто како некој кој се појавува во критични периоди, не знам од кој иницирани, но он е далеку, далеку пред своето време и е несватен и неразбран и тотално неприфатен од општеството, бидејќи не припаѓа на тој временски период на кој што припаѓа. Така да тој, не само тој, дури уште антиката е кажано дека времето не постои, но за жал, за да не контролираат нас, за да не направат тоа што они сакат од нас, ни поставија таков вредносен систем и такви правила и такви сознанија кои што ни ги сервираат, да ние, уствари, не го чувствуваме таа тега овде околу вратот и контролата што не имат врз нас.